Почитувани претставници на медиумите, нашата денешна пресконференција ја посветуваме на проектите кои што ќе се реализираат и се реализираат во текот на 2015 година. Со усвојувањето на буџетот, со усвојување на програмите, продолжуваме понатаму со работата. Значи, како доаѓаат проектите, така ние ќе ви известуваме и ќе информираме јавноста. Многу значаен сегмент од сето ова е дека оние работи кои што ние во текот на оваа година ќе ги остваруваме и ќе ги реализираме како дела се директен избор на граѓаните во најразлични форми, пренесено преку форуми и дебати. А имаше еден повик кој што се однесуваше за проект за управување на речниот слив на река Брегалница, о кој што ние аплициравме. Направивме две форумски сесии каде што граѓаните директно се изјаснија зошто и како би се потрошиле овие средства. На форумските сесии беше одлучено, значи, да се направи модернизација и надградба на прочистителната станица за вода во општина Света Николе, на местото викано Сиври Тепе. После сето ова се помина кон изготвување на комплетна техничка документација, тендерска објава, успешно избирање на изведувач, на наше општо задоволство, значи, работите тргнаа во вистински правец и започна комплетната реконструкција и модернизација на прочистителната станица. Финансиер на целиот проект е Општина Свети Николе во соработка со швајцарската агенција СЕКО. Швајцарската агенција донира 2 милиона и 500 илјади денари без ДДВ, ние учествуваме со 1 милион 781 денар, исто така без ДДВ, ова е голема сума на пари која што ќе се вложи во комплетната модернизација. Ќе биде заменет, значи, комплетниот систем на вентили од механички со електронски, меѓутоа најзначајното нешто е употребата на озонот во водата за прочистување, како во суровата, така во другата вода, со тоа што многу квалитетно ќе се допринесе да имаме повисок квалитет на вода, а исто така да имаме посигурна и побезбедна вода во самата општина Свети Николе. Од тие причини сакам да кажам дека за неполн месец ќе бидеме спремни со комплетно пуштање во употреба на озонаторот и на една модерна и современа прочистителна станица, модерна и современа фабрика за вода, она што одсекогаш го барале и го сакале граѓаните на општина Свети Николе.